Здраво, ова е 202-то издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Last Night in Soho на Едгар Рајт, во кој станува збор за млада модна дизајнерка Елоиз, глумена од Томасин Маккензи, која е обседната со 60-тите, до тој степен што се преселува во Лондон за да изучува мода, но наоѓа начин да се поврзе со пеачката Сенди, глумена од Ања Тейлор Џој, која живее во свингерските 60-ти. На тој начин може Елоиз непосредно да го вкуси духот на гламурозното минато, кое слепо го глорифицира во туѓа кожа, меѓутоа под светкавата фасада на идеализираното минато се крие мрачен свет, во кој непречено се нанесува болка и копнежот мутира во ноќна мора. Морам да констатирам дека филмот е осмислен да ја потенцира дихотомијата помеѓу наивната девојка и заводливата старлета, како лице и одраз во огледалото на една иста персона, вршејќи сегрегација на интровертот и екстровертот помеѓу доктор Джекил и мистер Хајд. Наспроти протагонистките, не смее да се занемари чинителот на којотите, односно момците кои демна младо женско месо, кои биле проминентни и во дамнешен и во денешен Лондон, исто како што од секогаш постоеле девојки со интенции да го наплаќаат успехот со нивното тело налик Сенди. Несомнено дека истражувањето за Лондон од минатото е позабавно за Рајт од снимањето на самиот филм. Овековечување на славното минато на град беше својствено и во Тарантиновиот Once Upon a Time in Hollywood, кај што се фетишизираше славното минато на Лос Анџелес, кое може да се паралелизира со оживотворувањето на Лондон, кај што Рајт се наклонува кон индицирањето на жанровскиот пресврт. Носталгичарење кое станува токсично, своевидно бегство од реалноста во нездрава обсесија со 60-тите, односно фантазмагорија која се претвора во кошмар за Елоиз, содржејќи дидактичка девиза во која секоја златна доба си има своја мрачна страна. Вуди Ален се навраќаше исто така во славните времиња на Париз во Midnight in Paris, но не смееме да го занемариме фактот дека Сохо добива друга димензија во 70-тите и го заменува гламурот на 60-тите, станувајќи центар на лондонскиот криминал, налик Њујоршката улица број 42. Иако на почетокот воајерски живее во туѓа кожа Елоиз, низ текот на творбата станува заробеничка во огледалото и не може да ги промени надоаѓачките насилни провиденија. Сведочиме низ незина безпомошна призма на едно поминување низ траума и преживување на туѓата болка на своја кожа, алудирајќи на горчината на Back to the Future, односно дело кај што Дороти го напушта Канзас, Алиса оди во земјата на чудата, штом легне под прекривката, Невара е платно на кое почнува да се проектира гламурозниот Лондон од минатото во реалноста. Да не ги носеше Елоиз слушалките во воз, немаше да знам дека денес се случува действието на почетокот на филмот, затоа што Елоиз е толку обседната со 60-тите, незината златна доба, во која просперирала незината мајка и е одсутен лик, филмот не се наклонува на него поинтензивно, за да не натежне агенсот на менталната нестабилност. Доаѓањето на Елоиз во Лондон слободно можам да го паралелизирам со кошмарниот дожлив пролог на балерината која стапнува во балетското училиште во Суспирија на Арџенто, иако не е Рајт толку голем хиперстилизирачки естет за да сними култна сцена како на Дарио. Може би сака, но ретко кој умее смело да си поигра со силните бои и да создаде вибрантно ремек дело. Кајли Минок е премногу ретро за младите да ја знаат, па Кајли Џенер е незиниот еквивалент од филмот, што е еден од комичните коментари на денешницата од страна на Рајт и сценаристката Кристи Уилсон Кернс. Морав да паузирам за да се изнасмеам на испишаниот слоган Satin Rules, тој артистички екземплар втиснат на ѕид во тоалет, надополнет со карикатурата на плакатот за потреба од шанкери. Меѓутоа, признавам дека ми фали хумористичниот придонес на Сајмон Пек на рамниште на сценариото. За пофала е што актерот ветеран Теренс Стемп е најмен од Рајт да биде енигматичниот лик во филмот, што несомнено дека е чин на оддавање почит. Сепак е Фелиниевец во прашање. Тарантино во Неврзан муавет има сугерирано дека композицијата Last Night in Soho заслужува филм кој што тој би го гледал
и Рајт го има реализирано неговото барање насреде конверзацијата. Во мојот пристап на создавање на филмската критика сум голем противник на терминот симпатично, затоа што немам никакво естетско значење при анализата на творбата, туку изразува став дека му се допаѓа некој актер или актерка на критичарот, што сметам дека е неумесно и навредливо за читателот, и таа субјективизација воопшто не влијае на квалитетот на делото, па наместо да ги оквалификувам Томасин и Ања дека се симпатични, ќе посочам дека Томасин го постигна императивот на антисоцијална и повлечена девојка која од малото место се преселува во страшниот волк наречен Лондон и бега од реалноста, во која не се наоѓа во имагинарен свет, но по соодветен е изборот на Ања, која го долови фан фатал прерогативот на ликот на старлетата. Darling, Thunderbolt, Dr. Terror's House of Horror, Зомби на Лучио Фулчи се само неколку од плакатите на кои се најавени филмовите кои имале премиера во славното минато на Лондон. Dusty Springfield, The Searchers, The Kings, James Ray, The Who, Sandy Shaw, Cilla Black, па дури и хелоуинската Susie and the Banshees, се временски капсули кои сведочат за моќта на музиката да биде наменета како временска машина за патување во минатото и негова реимагинација, меѓутоа вистинскиот фаворит по кој ќе се памти филмот е изведбата на Ања Тейлор-Џој на Даунтаун на Петула Кларк. Со композиторот на градите Стивен Прайс се првпат соработува Рајт на The World's End, а во овој филм тој си поигрува и со сентиментот на сенишната на свингерските 60-ти, но и со свити на исчекување и тензични композиции, кои се соодветни за доловување на премините помеѓу реалностите, не штедејќи ги гудачките инструменти и елегичните пијана, водејќи ја оркестрацијата до луцидно крешендо со по некој одек на дух од минатото. Има причина зошто најсилните аспекти на филмот лежат во визуелната палета, со оглед на тоа што снимател на творбата е Чунг Хун Чунг, човекот заложен за префинетата визура на филмовите на Парк Чан Вук. Во овој филм се вкупниот жијало колорит кој го има на располагање во оставни на Дарио Ардженто изнаоѓа начин како да се имплементира во делото, односно силните сини и црвени нијанси да доминираат во премините помеѓу световите, иницирани од светлечка реклама, претворајќи го делото во сонлива творба, секогаш на маргините на реалноста. Човекот што го монтираше Baby Driver, Пол Мечлис, знаеме дека маестрално умее да го погоди ритамот на музичката граѓа, но тука, барем кај мене, успеа да ми го овозможи влезот во мистериозното минато, да биде заводлив и да развие ненаситност во поигрувањето со двете реалности, премините да ги направи да бидат делотворни, а продукцијските дизајнери и сет декораторите да приложат дисертација за практична примена на огледала и стакла на филмски сет. Монтажата со дождот на бодежи секако дека е за пофалба. Јас имам огромен почин кон делото на Едгар Рајт, со оглед на тоа што тој е огромен познавач и љубител на филмската уметност и богатата историја на жанровскиот филм, љубов која може да се воочи и во неговите творби. Во 90-тите започнува да се пробива во рамки на телевизијата, само за да може да се прикрадува во студио и да ги монтира неговите филмски обиди. Тогаш снима епизоди за Mesh and Peace, Asylum, Is It Billy Bailey, Merry Go Round и Stately Homes. Меѓутоа, јас за прв пат се запознав со неговата естетика на лудоста во ТВ серијата Spaced, кај што се сретнува со Саймон Пек и Ник Фрост и останатото историја. Благодарение на епизодата во која играат 24 часа Resident Evil и мисла дека тепаат зомбија во реалноста, го снима првиот дел од Корнето трилогијата, сега веќе култната зомби комедија Shaun of the Dead во 2004 година, надополнувајќи ја со параноичната комедија во руралниот Hot Fuzz од 2007 година. Потоа го снима лажниот трейлер за непостоечкиот филм Don't од Grindhouse, дабл фичер проектот на Родригес и Тарантино, па во 2010 ги примени методологиите на видеоигрите низ филмскиот јазик во Scott Pilgrim vs. The World, завршувајќи ја Корнето трилогијата во 2013 година со вонземјанската инвазија во The World's End. Во 2017 година демонстрираше дека саундтрак може да биде родоначалник на филм
со грабеж во Baby Driver, а во 2018 година го сними според мене еден од најтемелните и најдетални документарни филмови за музичари, како што треба да се снимаат сите документарци кои ги покриваат сите сегменти на нечија кариера, The Sparks Brothers. Во најава е дека ќе ја режира футуристичката дистопија The Running Man на Стивен Кинг. Најсилните естетски начела по кои може да се направи дистинкција помеѓу неговите филмови и другите, секако дека се хумористичните наличја, кои за жал драстично се занемарени во новиот филм, во отсуство на Сајмон Пег од колаборацијата со него, но затоа се присутна е игривоста со помош на саундтракот, кој и диегетски и недиегетски не само што го зачинува делото, туку делува и на неговото успешно драматуршко реструктурирање, како што неговиот долгогодишен пријател Квентин Тарантино умее да ја вплоти сликата со звукот уште на рамниште на сценарио, кој може да го слушне додека го пишува. Неинвентивно делуваат безличните демонски сценишта, не баре залутале од друг филм во овој. Хорор елементите се редуцирани, но филмот далеку е од Персона, меѓутоа е поблизок до Репалжен или до хорор филмови за двојници низ Джиало призма, иако нафрлени се мноштво идеи на едно место, кои дискутабилно е дали имаат јасна оркестрација и насоченост. Рајт повеќе омажира, отколку што воведува авторски автентични решенија, кои повеќе се подсетници на неговите филмски ментори, отколку исклучиво своеволни избори кои би го издвоиле од нив. Рајт си има научено дека во добрите Джиало филмови се потребни многу црвени харензи, но потребна е и финеса во одвлекувањето на вниманието на гледачот во ќорсокаци, за да се застрани од задавањето на финалниот удар, како што вештите филмски магионичари умеат да манипулираат. Едно е сигурно, и јас би сакал да се напијам од пивото Кроненберг во филмот ако може. Иако пролонгирано беше објавувањето на филмот поради ковид пандемијата, имаше премиера на Венецијанскиот филмски фестивал, а потоа играше во Торонто, BFI Бусан, Сидџес, Токио, Сао Пауло. Беше дистрибуиран од Focus Features и се разбира 35 мм копија, заврши во киното Нью Беверли на Тарантино. Наградувањето на филмот е редуцирано на фестивалите, затоа што е убава реминесценција на квалитетни жанровски филмови од минатото, низ Едгаров естетски манир. Во филмот се истакнува едно своевидно романтизирање на минатото, опојна носталгија која се претвора во кошмар за протагонистката и нејзиниот дамнешен одраз во огледалото. Жанровско дело кое од една страна го отплаќа долгот кон италијанскиот хорор филм, а од друга доследно е на британскиот, останувајќи гледлив за најширокиот аудиториум, со поука дека не баш секое враќање назад во времето е благопријатно. Ако морам да го евалуирам, тогаш Last Night in Soho од мене има 3,5 од 5. Доколку ви се допадна 202-то издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последете и поснатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!